Струга слави 71 година од првото пеење на македонската химна. 92-годишната стружанка Агатија Мандовска е жив сведок на овој голем историски настан. Таа сѐ уште се сеќава на игранката за дочекот на новата 1942 година во куќата на Сотир Шута, кога Владо Малески за прв пат ја отпеал „Денес над Македонија“. Владо Мале рече: „Сега да испееме“, рече, „да испее“, рече, „ја „Денес над Македонија се раѓа златно сонце на слободата“. И рече: „Ај сите сега да испееме песмата.“ Испеавме песмата „Денес над Македонија златно сонце се раѓа над Македонија“. И така, тоа беше, си свиреа, игравме, пеевме. После и полиција дојде најодзади. „Шо е“, рече, „ова?“ „Ништо“, рече, „славиме Нова година.“ Храбрите двигатели на Народноослободителното движење, Владо Малески и Нико Нестор Васил Калајџи, меѓу кои и неколку жени, за Нова година смело ја пееле денешната химна. Забрането беше, не се пееше, тога беше за време окупација. А главна личност беше Нико Нестор за цела организација, за цела струшка околија. Како се правел текстот, музиката, аранжманот, сѐ до првото изведување на химната е опишано во монографијата на професор Сотиро Петчески „Вистината е во букетот цвеќе“, која денеска ќе биде промовирана во Струга. Секој од стружаните, барем од интересот што досега го покажа, тие би сакале да имаат во својата домашна библиотека, затоа што книгата е пишувана од очевидец. Значи, таа има голема документарна вредност и историска вредност, се разбира. Значи, Куќата на семејството Шута денеска ја нема. Во тесното сокаче во центарот на Струга има спомен плоча, која потсетува на овој важен историски настан.